Собраниското обезбедување спречи сериозен инцидент помеѓу пратениците на Левица и ВМРО-ДПМНЕ. Инцидентот започна кога пратеникот Реџеп Исмаил од Левица постави пратеничко прашање до премиерот Христијан Мицкоски. Иако тоа претходно не било најавено писмено како што налага деловникот. Ситуацијата дополнително се вжешти кога Апасиев од своето место почна гласно да довикува и да замавнува со деловникот, насочувајќи го кон пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Се псуеме лично. Се Ајде бе, дојдете кој сакате, бе! За да се спречи ескалација на вербалниот инцидент, претседателот на собранието Африм Гаши повика обезбедување и даде 10-минутна пауза.